Ние, децата од нашата градинка. Вера. Вера, Циривири, Трена. Се грижиме. Се грижиме за чистата средина. Немаме каде фрлаш отпад. Сите отпадоци ги фрламе во кантата. Не ги клаш иглачките, за да може само да се иглат и други деца. Внимаваме, го селектираме отпадот. Не оставај отпад за себе, собери го. Со пораки за чиста животна средина, селекција на отпадот, негово рециклирање и зачувување на животната средина, излегоа дечињата од двете детски градинки во Штип. Со цртежи, предупредувања и апели до сите граѓани, најмалите покажаа дека треба да се води грижа за околината и отпадот да се фрла во канта за отпадоци. Во соработка со локалната самоуправа, денес дечињата од нашата градинка учествуваа во еко-акцијата под мотото „Чиста животна средина за сите“. На различни локации од градот, децата поставија цртежи кои што претходно ги изработија, сѐ со цел да испратат порака до населението за почиста околина за сите. Значи, ние како градинка ги учиме децата уште од најмала возраст да се грижат за околината преку тековни активности и еко-акции кои што си ги организираме со програмата која што ја работиме. Посебна благодарност ја упатуваме на општествено одговорните компании кои што се вклучија во овој проект и на дечињата им подарија скромни подароци, а тоа се компанија ЕАМ, компанија Аџико и компанија Фотомак. Целта на ваквиот настан е да не се фрлаат отпадоците насекаде во градот и со тоа да се придонесе кон зачувување на чистата околина и животната средина. Со поставување флаери со пораки се работи на подигање на свеста кај граѓаните кога е во прашање фрлањето отпад. Цел на оваа активност е да се подигне свеста кај луѓето и кај децата, за да се зачува животната околина, играчките, игралиштата и сето она што е во наша околина. Во акцијата, освен двете детски градинки Вера, Циривири, Трена и Јастибо, локалната самоуправа, учествуваа и општествено одговорни компании. Целта единствена: отпадот да заврши во корпите за отпадоци, а не на улиците. Аџико Хом Центар од Штип како општествено одговорна компанија го поддржува и овој проект. Па така денес овде сме сите заедно собрани да ги израдуваме најмалите, најсаканите, каде што и поделивме мали скромни подароци. Упатуваме еден апел до сите граѓани да не ја загадуваме нашата животна средина, со цел ние продолжуваме понатака и тенденција даваме сѐ што можеме повеќе да бидеме присутни на вакви настани. Кампањата за чиста животна средина започнува од детските градинки, со цел децата од најмала возраст да се научат дека местото на ѓубрето му е во канта за отпадоци, а не на улица.